Кои се програмските определби на вашата партија во поглед на социјалната правда? Левица е партија која е отворена на страната на сиромашите, на работниците и на сите обезправени, така што нас, работничките права и социјалната правда, ние не на врвот на агендата, туку најгоре на агендата. Во Македонија владе исклучителна социјална неправда, не само што се загрозува демократијата, што се гази демократијата, туку и инсталиран систем на отворена социјална неправда. И тоа мора да се смени. Во Македонија има прераспределба на богатството од сиромашните кон богатите и мора тоа да се смени, да има прераспределба на богатството од богатите кон сиромашните, и тоа е можно, и за тоа треба политичка волја. Македонија не е толку сиромашна земја колку што има сиромаштија и сиромашни луѓе во Македонија. Во изборната програма, едни од најважните мерки кои предвидуваме да ги направиме е воведување на минимален гарантиран приход од 12.000 денари за 4 члено семејство, за да можат луѓето барем малку да им се подобри материјалната состојба. Исто така, намераваме да еднократно ги отпишеме долговите, тоест каматите кои им се припишуваат на граѓаните по основ на некој задоцен долг од пред 10 години и кој станува далеку поголем во овој момент отколку што било самата казна, а кој на граѓаните им представува голем товар, бидејќи многу често таргетирани се посиромашни граѓани и после им се блокираат сметките и после не можат да водат нормален живот. Можно е да има социјална правда во Македонија и Левица цврсто стои на враќање на социјалната правда во Македонија. Кои се вашите сознанија за злоупотреби на социјално загрозените категории на граѓанки и граѓани во политички, односно изборен контекст? Кога има сиромаштија, има голем ризик за изборни нерегуларности. И во крајна линија, ако се сака да има фер и демократски избори, мора да се реши проблемот со сиромаштија, бидејќи секогаш, ако има сиромаштија, има ризик дека ќе има подкупување на граѓаните. Особено ако има контекст, тоест ако има сваќање, перцепција кај граѓаните дека сите партии се исти. Едноставно, граѓаните мислат дека штом сите се исти, тогаш барем нивниот глас да вреди 500 денари. И сега таа мора перцепција да се промени, инаку без таа перцепција секогаш ќе има изборни нерегуларности. Изборни нерегуларности со подкупување на граѓани од социјално загрозени категории има доста. Тука се предсеромите, тука се граѓаните кои се на привремена работа од Пустец или се доселуваат од Пустец во Македонија. Тук во врска со нив имаше големи злоупотреби и дополнително имаше и дополнителен негативен ефект што создаде етничка нетолеранција кај оние што не беа приврзаници на режимот во врска со граѓаните на Пустец, така што се надоградуваат негативните елементи. Може да има сосема чисто досие во врска со неподкупување на граѓани, ќе повторам, е можно само ако се реши проблемот на сиромаштија, бидејќи сиромаштијата мотивира луѓе од екзистенција да прифатат изборна нерегуларност. Кои ветувања за социјална правда се реално стварливи, а кои ветувања представуваат своевидна политичка корупција, односно поигрување со очекувањата на гласачите? Многу често политичарите кажуваат работи кои сакаат да ги слушнат граѓаните, а граѓаните се гладни за социјална правда. И многу политичари си подигруваат со тој глад, сакајки да земат политички поени и после да манипулираат, да воведат разноразни критериуми со кои ја разводнуваат и ја обесмислуваат нивната изборна заложба. Многу изборни ветувања се реални ако има политичка волја. Македонија не е толку сиромашна земја колку што има сиромаштија. Но ако има преголеми бенефиции, привилегии на функционерите, тогаш нема да останат пари за сиромашните.
Левица сака да ги прераспредели буџетските средства. Не парите од буџетот да завршуваат кај функционерите, туку во социјална помош. Не да нема пари за социјални програми, ако до толку немало пари за социјални програми, тогаш ќе скратиме од платите на пратениците и на функционерите. Така што во крајна линија зависи од политичката волја. Дали некој ја има или ја нема. Кај нас во Македонија сите партии се бизнис партии посветени на заштита на интересите на бизнисмените кои стојат за нив и тоа мора да се промени и Левица е тука да ја направи таа промена. Ние не сме партија на бизнисмените, ние сме партија на сиромашните и се гордееме со тоа. Кои се социјалните и политичките последици од злоупотребата на прашањата од областта на социјалната правда? Злоупотребата, значи, ако има злоупотреба на агендата на социјална правда, тоа во голема мера ова создава цинизам кај граѓаните, создава недоверба дека подобро утре е можно. Луѓето се изложени на постојано тврдење, убедување дека ќе биде подобро, за еден ден после изборите сите тие ветувања да бидат заборавени. И тоа кај граѓаните ја го создава цинизмот дека не е можно да биде подобро и дека сите се исти. Ако еден народ не верува дека може да биде подобро, тогаш никогаш нема да биде подобро. Мора вербата во подоброто утре е предуслов за подоброто утре. Не е единствен услов, но е предуслов. Кај нас во Македонија, она што ни го направија во овие 25 години, е ни ја убија вербата во подоброто утре.